Укривичниот суд во Тетово придружба на полицијата беше спроведена 17-годишната девојка осумничена за убиството на 16-годишниот БС од Ново село. Таа сведочеше пред судијата отфрлувајќи ги обвиненијата за убиство. За време на распитот девојката го негираше делото и рече дека се вмешани две други лица кои не ги идентификуваше. Малолетничката да негираше каква било вмешаност или действие што ги предизвикало смртните последици врз малолетникот БС. Од содржината на незиниот исказ може да се констатира дека истрагата е префрлена на уште најмалку две лица кои досега не се идентификувани. Додека таа беше на суд, другарите и соученици на жртвата од средното економско училиште протестираа, барајќи што поскоро расветлување на случајот. Doam që e drejta dalë zgardë, sepse nuk është e drejtë që të heshtim gjithë dhe kjo gjë e keqe të mbetet pa udhëtim. Drejtësi për vllahun tonë Behari, nuk na trunditi vetëm neve, por heshtja është bashkëpunimi i vrasjes. E jo gjithçka mund të falet, sidomos vrasja. Vrasjet nuk kanë arsye, vrasja si ka një emër. Ka qenë një nxënës shumë i rregullt, ka qenë shembullor për të gjithë ne. Por nuk e kemi pritë se do ketë kështu rezultati nga një gjatë i rregullt si Behari. Пред неколку дена 16-годишниот БС беше пронеден мртов во реката Пена кај местноста Бањиче во Тетово, пошто 17-годишната девојка беше приведена како осумничена. Обвинителството и полицијата работат на прибирање докази и искази за расветлување на трагичниот настан.